Dobro, danes ga započnemo festival, co v 12. času, co delo edukativnega programa, kada što su vključeni studenti od Likovne akademije Štip, od čišto profesora Jana Akimovske, slikarka Jana Akimovske, i oni se crtaju na tema umetnikot i robotničkite prava, crtaju jedan голем панел мурал внатре во куц текстил, кој што понатаму ќе остане на користење на самиот простор. Тоа го имаме во моментот за почеток. Понатаму продолжуваме во 7 часот со работилница човекови права за текстилните работници кој што ќе води Урания Пировска. И вечер ти имаме представа во Народен театар Штип, Будење на пролет. Ние сме од Ликовната академија Универзитет Гоце Делчев. Јас сум Јана Јакимовска, професорка на младите уметници кои што учествуваат во изведба на овој проект. Проектот се состои од сликање на панел од 2 метра на 5 метра. Темата на она што ќе биде насликано денес е адресирање на проблемот на текстилните работнички. Низ една сцена која што заедно осмисливме и договоривме, која што игра со позната визуелна символика, а која што се надеваме дека посматрачите на делото ќе успеат да ја разберат и да ја претолкуваат на најдобар начин.